Секако дека и за конкретниот случај за кој што ме прашавте, ние ги преземавме сите потребни активности од полициски аспект, одземени се сите тие предмети кои што беа најдени и е доставен поднесокот до јавното обвинителство. Јавното обвинителство ќе оцени за тоа како понатаму ќе се постапува во однос на целиот овој случај.